Стипјани вода за пиење добиваат од бунарите, но со тенденција ова да се промени и многу поквалитетна ултрафилтрирачка вода да се добива од хидросистемот Злетовица. Кога ќе бидат завршени сите процедури и кога Штип ќе почне да ја користи оваа вода, се уште нема конкретен временски рок, бидејќи како што истакна градоначалникот Јорданов, се прават испитувања во Институтот за јавно здравје. Ова е долгогодишен проект кој што веќе е во завршна фаза и од тоа што го добивме како информација, ги чекаме дозволите од Институтот за јавно здравје за да може истата вода да биде дистрибуирана преку мрежите на јавното предпријатие ИСАР до домакинствата. Станува збор за еден најсовремен метод на ултрафилтрирање на водата која што ќе биде дистрибуирана до домакинствата. Тоа што се чека е една административна пречка, практично да кажам, која што Институтот за јавно здравје треба да направи испитување лабораториско на оваа вода за пиење за истата да биде дистрибуирана до домакинствата. По доаѓањето на водата од хидросистемот Злетовица, Штипјани практично ќе имаат можност вода за пиење да добиваат од две места. На новинарско прашање Јорданов истакна дека најверојатно ќе се користат и бунарите, а вода до домаќинствата ќе се пласира и преку хидросистемот Злетовица. Но истовремено додаде дека за користење на бунарската вода се прават големи трошоци за електрична енергија. Практично овде можеме да ги користиме и двата извора, во зависност од приликите, потребите, истото ќе биде комбинирано и дистрибуирано до домакинствата. Се уште немаме донесена конечна одлука, затоа што се уште чекаме резултат од испитувањето на водата од страна на Институтот за јавно здравје. Штом ги добиеме првичните резултати и дозволи за да оваа вода биде употребена и ставена во употреба преку нашиот дистрибутивен мрежен систем, секако дека ќе користиме истата со можност да се користи и водата за пиење од бунарскиот систем кој што досега јавното предпријатие го користи. Досега знаете дека за користење на бунарската вода јавното предпријатие ИСАР прави големи трошоци за електрична енергија, за употреба практично на препумпна станица, на пумпи кои што трошат огромна количина на електрична енергија и затоа цената на водата од хидросистемот Злетовица е поевтина за нас како општина и јавно предпријатие. Според директорот на јавното предпријатие Хидросистем Злетовица, цената на водата ќе се намалува во наредните години бидејќи ќе се зголеми потрошувачката на вода.